Господине Таравари, имавте еден обид да ја смените власта на Зоран Заев преко коалиција со Мицковски и Апасиев. Што мислите за таа постапка од оваа временска дистанција? Тоа беше некаде во ноември 2021 година, пред да се случи руската инвазија во Украина. И идејата тогаш беше сите политички партии на албанците, освен ДУИ и ВМРО ДПМН, и имаше други партии кои што беа заинтересирани, меѓутоа во последен момент се повлече една од партиите и немаше друга опција, во последен момент се вклучи левица во тоа мнозинство, меѓутоа без разлика на тоа, јас не мислам дека сме сгрешиле тогаш, мислам дека добро би било да имаше промена тогаш. Тоа не беше ново мнозинство реално, дека формираме нова влада, туку беше да се делегитимира тогашната влада. Меѓутоа се случи тоа што се случи, беше киднапиран, беше некако исклучен, се исчезна еден од пратениците од тие 61. И ова е таа ситуација. После тоа, 3-4 месеци после тоа, се случи руската инвазија во Украина. Така да сега, кога би имало таква понуда, мислам дека не треба тоа да се направи. Меѓутоа, тогаш се уште сметам дека не беше грешка. Мислам дека може би и сите работи во Македонија ќе течеа малце поинаку. Меѓутоа, како и да е, ние сме сега во нова ситуација, во нови околности и анализите ги правиме сега како понатаму. Инако, ако ме прашувате дали било погрешно, ја не мислам дека било погрешно. Дали ќе се успееше да се направи нова влада, и тоа не знам. Дали ќе имаше и други партии кои што ќе се вклучеа доколку паднеше тогашната влада, сите тие работи се за анализи. Сега не би навлегол во такви анализи. Повторно би влегле во таква комбинација? Во оваа ситуација, после руската инвазија, мислам дека тоа е штетно за државата. Би се нашле во нова кризна ситуација. Мислам дека на Македонија во моментот не и треба кризна ситуација, бидејќи нели се подготвуваат уставните промени, се чека предлогот на владата да оди во собрание, се очекува да започнат преговори со Европската унија, и во вакви околности тоа би било луксус да се направи. Дури нашето рискирање за влегување во оваа влада беше се со таа цел да се некако катализира процесот на уставни промени, да направиме се што можеме да се овозможи бројката 80. Ние не очекувавме алтернатива да се повлече. Меѓутоа, тоа е нивна одлука. Како и да е, во овој период ние треба да размислуваме само во правец на тоа како да се направат 80 пратеници, за да имаме уставни промени и за евентуално кон крајот на годината да не се разделиме од Албанија, туку заеднички да ги започнеме преговорите со Европската унија. Сте дел од владина коалиција со вашиот лут политички ривал ДУИ. Дали во едно време или во наредните парламентарни избори може да видиме алијанса за албанците во коалиција со ДУИ? Токму така, ние со ДУИ сме политички противници, и тоа од нашето започнување како политичка партија од почетокот на 2015 година. Продолжуваме како политички партии да имаме понекогаш спротивни ставови, понекогаш и исти ставови. Меѓутоа, Алијанса за албанците е алтернативата која што албанците ја гледаат како политичка партија која треба да ја смени ДУИ. И нашата цел и на формирање на партијата, меѓутоа и на развивање на партијата, беше дека кај албанскиот блок после 20 години има потреба за промени, за да дојде некоја нова генерација на политичари албанци, и Алијанса за албанците беше токму тоа. И во изборите во 2020 година се сближивме многу до ДУИ. Мислам дека да не беше пандемијата и да се одржаа изборите во 12 април, кога повеќе иселеници веќе имаа резервирано карти за да дојдат да гласаат,
а бројката беше некаде 10 до 20 илјади. Мислам дека ќе се случеше промената кај албанците. Меѓутоа, како и да е, сега сме во оваква ситуација. Ние, иако сме дел од владината коалиција, повторно со ДУИ сме, да речам, две различни политички партии кои што имаат различни ставови, кои што имаат различни начини на дејствување и на работење. Впрочем, тоа се гледа и од нашите министри кои веќе 4 месеци работат макотрпно и покажуваат резултати. И мислам, и таа е перцепција од повеќе луѓе што ја слушам, успева да ја направат таа разлика. Може би тоа е, тој, да речам, првите месеци кога се ентузијастички за министрите, меѓутоа дефинитивно ти ја покажуваат резултати и мислам дека ја правиме таа разлика поради која што и влеговме во владата, да покажеме дека умееме и знаеме поинаку и подобро. Што се однесува на идните избори, јас сум кажал во повеќе наврати, можни се сите опции, сите комбинации во зависност од тоа како ќе одат уставните промени, што ќе се случува со Македонија, дали ќе ги започне преговорите со Европската Унија. Гледам, одредени политички лидери имаат еуфорични изјави, навивачки изјави, што ја ги земам со резерва. Треба да бидеме внимателни, да направиме секакви анализи. Прво да биде добро за сите граѓани, после да биде добро климата за целата држава. И на крај, нормално, секој се ја гледа и својата политичка партија, така и ние, како Алијанса за албанците, гледаме што подобро да имаме резултати за нашата партија. Не исклучувам никаква можност за некаква соработка. Ви велам, сите опции се отворени. Ќе седнеме, ќе разговараме пред се каква опција би била најдобро и најприфатлива за гласачите, жителите, граѓаните на Македонија. Второ, да имаме стабилност во државата. И трето, нормално, за нас многу битно и стабилноста и развојот на Алијанса за албанците. Некои соработки коштаат многу. Некои соработки некогаш се и необходни, кога се работи за стратешки цели за државата, така да не исклучувам никаква опција за соработка за следните парламентарни избори. Дали таа соработка ја гледате во иницијативата, односно фронтот за Европа, што го промовираше лидерот на ДУИ Алијанса? Видите, таа како идеја не е лоша. Меѓутоа, во вакви околности е мощно тешка и, да речам, невозможна за реализирање. Зошто го кажувам ова? Доколку се оди со, ете, викам, некоја коалиција за Европа, во која што би била СДСМ или сите партии кои што се актуелно во владата, ја мислам дека тоа ќе биде, ќе отвориме кауз за плюс за ВМРО ДПМН, да излезат пред граѓаните да кажат дали сакате да гласате за албанци или за македонци. Вие гледате дека националистичката реторика се е понагласена во државата. Во Гостива не се случило последните сигурно 20 години да има надписи под зидови смрт за шиптари, нема место за шиптари, што не е вообичаено за градот. Сакам да кажам дека се подгреваат од одредени цели вакви теми и вакви работи кои што не се добри за Македонија. И сето ова веќе ствара клима во државата во која што ќе има страшна поларизација, што јас предвидувам во следните избори националистичките теми да бидат најнагласени и најпотенцирани од политичките партии, посебно во македонскиот блок, за жал, кој што веќе се гледа реториката, кој сака да добива што повеќе рейтинг, да билда рейтинг, треба да се зборува против со граѓаните со кои што живеат. Меѓутоа, тоа па отвара други проблеми за тие политички партии што користат таков вординг. Ќе биде тешко и соработката, а и тие албански партии кои што понатаму планираат да соработуваат, треба да го имаат во предвид дека ќе биде макотрпно и многу тешко да се седне со нив, да се разговара и да се договара и да се владее заедно. Така да ја би апелирал до сите лидери на политичките партии кои што ќе учествуваат во
следните избори, да бидеме внимателни и да размислиме дека животот ќе продолжи и после изборите. И ќе треба да се гледаме едни со други во очи. И ќе треба во одредени моменти, посебно во периодот кој што е пред преговори, но и за време на преговори со Европска Унија, ќе ни требаат повеќе моменти кај што ќе треба консенсус. Кај што ќе треба, да речам тако, широко усогласување на ставовите, така треба да се биде флексибилен, треба да се размислува подолготрајно, не да се гледа до март или април кога ќе бидат изборите и после тоа се може да се направи, бидејќи граѓаните не забораваат и повторно за година и пол два ќе има и локални избори, така да не се случи како со СДСМ ги победи 2020 изборите, меѓутоа граѓаните ги казнија 2021 година. Да не се случи повторно на некоја политичка партија да добие на парламентарни, да изгуби на локални. Како и да е, треба да се анализираат сите околности, треба убаво да се седне и да се размисли и потоа да се одлучи како да се излезе на избори. Широка коалиција за Европска Македонија не исклучува. Меѓутоа, треба да бидеме внимателни тоа да не оштетува повеќе, посебно на СДСМ, на албанските партии не верувам дека нешто би имало некаков негативен ефект. Меѓутоа, тоа може да го користат и одредени други политички партии на албанците, кои што ќе излезат како печурки и ќе се повикаат на национализмот на кој што ВМРО го користи последно време, да, за левица да не збора. Пред малку спомнавте дека на последни на парламентарни избори работава беше до последен момент 50-50 меѓу вашата коалиција тогашна со Алтернатива и ДУИ, нали, амети беа 12, првичните информации беа дека се 12-12, да, бројките на пратениците. Дали тогаш расипаниот, односно нефункционалниот систем на Државната изборна комисија придонесе ДУИ да не отиде во опозиција? Дали е време ДУИ да оди во опозиција? Јас искрено мислам дека добро е и за ДУИ, и за општеството, и за државата, ДУИ едно време да хибернира во опозиција, односно да види како е да се делува во опозиција. Тоа е добро и за нив како политичка партија, бидејќи филтрирањето и расчистувањето во партијата најубаво се случуваат кога се во опозиција. Да се даде шанса на некоја политичка партија кај албанците, веќе тоа е како комплекс, како табу тема, дека може некој друг да раководи. Впрочем, по големите општини во Западна Македонија, кај што раководат албанците, се кадри кои што не се одуи, се покажува дека релативно добро владеат со тие општини, раководат со тие општини. Така да, мојот став е дека е добро ДУИ да оде во опозиција. Дека 2020 година се случи мистерија, тоа е неспорно. Ја знам дека тогаш господин Ахмети излезе после 9.5-10, кажа дека има 12 пратеници, после 12 падна системот, нели, и испадна тие 15, ние 12. Дека се случи нешто, се случи тоа дефинитивно. Ние побаравме барем една кутија во зајаз да се отвори, една. И доколку сите тие што гласали се во зајас, ние им кажавме ги прифаќаме изборите, резултатите, и ги подржуваме со нашите 12 пратеници, да имаат не 15, туку 27 пратеници, меѓутоа тоа никогаш не се случи. Како и да е, да се надевам дека следните избори барем да бидат фер и демократски, да не имаат злоупотреби, и да се на крај изброи болјата на граѓаните, како тие се изразиле за денот на изборите. Актуелна тема е, господин Таравари, процесот на уставни измени. Како гледате на противењето на опозицијската ВМРО-ДПМН, па и на левица, на процесот на интеграција на државата во Европска Унија? Де факто, ако ги слушате, ВМРО нонстоп кажуваат дека се започнување на преговорите. Седнаа со СДСМ и тоа беше, да речам, еден добар сигнал за сите нас дека
убаво што се седна, барем да се разговара. И ако не се нема некаков резултат, често од ВМРО кажува дека после избори тие ќе го решат проблемот. Јас не знам како би се решило проблемот. Слушам и од меѓународната заедница дека не може, од Европската унија конкретно, дека договорот не може да се смени. Слушаме и од представници на Европска унија тука што доаѓа дека не може ниту со одложено действување, тоа што бараше ВМРО. Ја не знам каква ќе биде таа златна формула доколку победи. Ете, ВМРО победува на избори, која ќе биде таа златна формула? Меѓутоа, како и да е, ние не можеме да се мешаме во нивните внатрешни работи. Мислам дека ВМРО прави грешка што како партија не ги поддржува уставните промени и потоа веднаш експресно да се оди на избори, кое што мислам дека е добар предлог. Јас сум оптимист дека изборните уставните промени ќе се случат. Јас сум оптимист. Зборуваме нормално, комуницираме и со луѓе од ВМРО и од СДСМ и од сите политички партии. Јас знам луѓе од ВМРО ДПМН кои што мислат дека добро би било овој проблем да се реши сега, па потоа да се оди на избори. Дали има пратеници од ВМРО ДПМН кои би гласали, тоа не знам. Меѓутоа, јас сум оптимист дека сепак ќе се изнајде некакво решение и некаде крај на август или почеток на септември, кога прв пат треба да се гласаат уставните промени, јас сум оптимист дека тоа ќе помине. И за крај, Мицковски изјави дека ги прекинува сите разговори со парламентарното мнозинство, односно со власта. Од друга страна ги игнорира и повиците на САД и на европските лидери, земјите пријатели на Северна Македонија, дека уставните измени се неопходни. Дали во ваква ситуација, бидејќи сте оптимист дека ќе се случат уставните измени, може да очекуваме? Како ќе се спроведе тој процес? Овој став е многу ригиден и неполитички. Значи, дури војни кога има, на крај седнуваат во маса и се договараат. Да не збориме за во нормални политички ситуации, секогаш треба да има комуникација меѓу чинителите, главните политички чинители, односно политичките партии, и таа комуникација треба да се одржува. И тој став дека не комуницирам со партиот владеачкото мнозинство, ја мислам дека не е ни логично, ни конструктивно. Меѓутоа, јас ги разбирам, оти во моментот сите се фокусирани за изборите. Како да се покачи рейтингот. И ако го прават за тоа, јас мислам дека ќе атерираат после избори и да ги победат изборите, пак ќе атерираат, оти пак ќе треба да се комуницира со одредени политички партии. Така да, овие отлично, скромно искуство, овие ригидни одбивачки, да речам, ситуации или ставови не се баш здрави и добри. И да не се согласува потполно, повторно, еден политичар не треба да каже дека нема да седне, нема да разговара и дека ќе одбива се што ќе биде понудено од одредени политички партии кои што се во владеачкото мнозинство или било која друга политичка партија. Така да, сепак тоа е негов тоа се нивни ставови, нека си ги држат, меѓутоа и одбојноста што го имат кон меѓународниот фактор, мислам дека не е убаво за сите политички партии кои што функционираме. Сепак, живееме во едно време која што не води кон еден глобализам, кога сите треба да бидеме во иста една унија, сега Европска унија, која што ќе се вика, треба да имаме добри релации со сите политички фактори кои што се значајни во Европската унија, меѓутоа и во глобалниот свет, зборувам и за САД. Меѓутоа не може да се мешаш во тоа како размислува некој и како перцепира, тоа е личен став. Ова е тоа како ние го гледаме и како ние го проценуваме, ги проценуваме одредени ставови на господинот Мицковски.